Етериум падна под 3000 долари, достигнувајќи најниско ниво во последните 4 месеци. Овој пад создаде загриженост меѓу инвеститорите, бидејќи нивните позиции во многу случаи се сега под просечната цена на купување. Од август, кога Етериум достигна врв од 4900 долари, пазарот забележа скоро 40 проценти корекција. Сепак, мнозинството инвеститори сѐ уште држат Етериум во профит, околу 59 проценти од циркулирачките средства не се изгубени. Тоа значи дека долгорочните позиции се задржани и дека постои простор за краткорочно отскокнување. Некои пазарни сегменти, како DeFi проекти на Етериум, покажуваат стабилност, што укажува дека интересот и довербата сѐ уште се присутни. Клучното ниво што се следи сега е поддршка околу 2900 до 3000 долари. Ако Етериум успее да се задржи над ова ниво, можеби ќе се обиде повторно да се врати кон 3900 долари. Но ако поддршката попушти, постои ризик од дополнителен пад и поголема краткорочна волатилност.